По 15 години Коле Чашуле се враќа во Штипскиот театар. Овој пат преку неговиот драмски текст „Суд“. Се чувствувам возбудено затоа што ја заменуваме таа стара добра гарда на Штипскиот театар. Еве, ние сега како, па, не и толку млади сили. Навистина сум премногу задоволен што Коле Чашуле повторно после 15 години со „Суд“ доаѓа овде на штипската сцена. „Суд“ е исклучително комплексно и повеќеслојно дело, што дава можност секоја адаптација да си извлече своја поента. Една од темите кои што ги наметнува самиот автор Чашуле во драмскиот текст „Суд“ е предавството. Ние ја третираме таа тема од денешен агол и од денешна перспектива, психолошкиот аспект на предавството и каде сето тоа е присутно и каков е односот на денешниот човек со тоа што се вика предавство, всушност. Освен од режисерот, „Суд“ бара максимум од секој актер поединечно. Го играм ликот на Темел. Зборува дека тоа е лик кој што би требало да означува некоја цврстина. Во случајов значи дали да се премолчи предавството. Навистина имавме многу убав процес во кој што сите ние научивме по нешто. И благодарение на тоа, пред се на режисерот, затоа што во секој еден момент знаеше што сака и на кој начин да го побара тоа од актерот, тоа што е потребно за сцената. Сцената на Домот на културата е посебно прилагодена за потребите на претставата. Шест сцени имаме, шест агли, шест места, за да искористиме цела сценографија. И така се добива еден доем на каде се наоѓаат, како се прикриваат, каде се случува во цела претстава. Премиерата на „Суд“ е закажана за 22 април на сцената на Домот на културата „Ацо Шопов“.